Планот на мерки и реформи кои што го нудиме е еден начин на реализирање на повисоки стапки на раст. Силно веруваме дека може да придонесе во постигнување на стапки на раст над 5%, меѓутоа исто така спомнавме и фундаменти или основи кои што мора да се постигнат, инаку без тие не можеме да зборуваме за висок раст. Тоа е намалување или нулта, не намалување, туку нулта толеранција за корупција. Тоа се инвестиции во човечки капитал, во образование и секако ефикасна јавна и продуктивна јавна администрација. За да може да се оди со едни растови над 5% годишно, еден од основните предуслови е растот на извозот. Значи, Македонија е мал пазар, но ја би рекол пазар со многу успешни приказни кои ние треба најдеме начин како да ги раскажеме надвор. Ни требаат квалитетни производи, ни треба спремен и обучен кадар, ни требаат инвестиции во истражување, во развој, во нови технологии. Ни треба барање начини како да се диференцираме од конкуренцијата и како да успееме да создадеме додадена вредност. Длабински да размислиме за кои неколку сектори ние како мала отворена економија имаме можност директно да представиме можности за инвестирање во нашата држава визави конкуренцијата. И во конкуренцијата треба исто така сеопфатно да анализираме што се случува во земјите од Западниот Балкан, во земјите од Централно-Источна Европа, во земјите од Северна Африка, бидејќи сите овие земји се конкуренти, бидејќи сите тие држави на еден или друг начин работат на привлекување на инвестиции.